По 43-ти пат на Скопски сајм се одржува меѓународниот сајм за мебел. Меѓу мноштвото на штандови, екипата на Канал 77 се наоѓа овој пат на штандот на Форма Нова. Фирма за мебел која што на македонскиот пазар постои веќе 8 години, а неколку години традиционално се представува на овој сајм за мебел, па така и годинава. Која е уникатноста овој пат на штандот на Форма Нова, зборуваме со представникот на оваа фирма Алек Божиновски. Добар ден, господине Божиновски, кажете ми, пошто сте препознатливи оваа година како Форма Нова на Скопски сајм, односно на сајмот за мебел? Добар ден. Пред се сакам да ви посакам топло добре дојде на вас и вашата екипа на нашиот штанд. Форма Нова сака да ги поздрави вашите гледачи на кои не пратат нели на социјалните мрежи, исто така и слушателите на Канал 77. Е сега вака да почнеме со нашите производи кои што ги имаме изложено на нашиот штанд. Тука може да ги погледнете најпродаваните и најбараните артикли кои што се представителни за нас во изминатата година. Поексклузивно, најниска цена до сега, со што би биле што подостапни за нашите купувачи. Така, кажете ми, вие имате салони не само во Скопје, туку и во Куманово, исто така и во Тетово. Што е оно што најмногу го бараат купувачите? Што предизвикува најмногу интерес? Значи, ние сме препознатливи по продавањето на плочест мебел, кој што го набавуваме како главни возници и дистрибутери за реномираниот бренд Форма Идеале од Крагуевац. Највеќе бараат плочест на мебел, кој се изработува со серијско производство во многу нијанси на бој и има голем избор за нашите потрошувачи. Кои се новитетите овој период, па и воопшто да позборуваме за придобивките кои што ги имаат потрошувачите со купувањето на мебелот Форма Нова? Значи, новитет во нашиот асортиман е тоа што отворивме 4 нови слипшоп продавници, 3 се во Скопје, една е во Куманово. Во тие продавници може да најдете се што е потребно за спиење, нормално таму има душеци, кревети, плакари, перници, наддушеци и останати нели потребни материјали за во спалната соба. Покрај тоа, новитет во нашиот асортиман е и системот на елементи Кент, кој што има нов дизајн, бел храст, нормално. Тоа е составено 14 елементи, кои во домот несуваат нежна хармонија на бој, текстура и облик преку оплемената комбинација на дрво декор од бел и сив храст. Кажете ми, при комуникација со потрошувачите кои ќе дојдат во вашите салони, им давате ли некои, еве да речеме, стручни совети базирани на вашата експертиза, долгогодишно искуство во врска со тоа кое со кое парче мебел да го искомбинираат? Како тие реагираат на ова, дали ги прифаќаат тие совети? Па секако, значи, како една реномиран бренд Форма Нова, мора да им помага нели на нашите потрошувачи како да ги одекорираат нивниот простор, како да внесат топлина и хармонија за нели нивното расположение и чувството да им биде пријатно во нивниот дом, и релативно ги прифаќаат нашите совети кои што им ги препорачувам. Овде споменавте дека на штандот на Скопски сајм, односно на сајмот за мебел, ги имате оние парчења мебел кои што нели имаат најголема потрошувачка. Но еве, ако некој се одлучи да дојде во вашите салони, што останато можете да му понудите? Така, за овој сајм спремивме еден ексклузивен попуст за сите наши потрошувачи, кој започнува на 20 март и ќе трае се до 29 март. Со тоа што морам да напоменам дека попустот не важи само на сајмот, туку важи и во нашите салони, слипшоп продавници, каде што нели има поголем избор, покрај нели брендот Форма Идеале изложени се и другите домашни светски познати брендови, каде што има голем избор, попустот на останатиот асортиман кој што не е на нашите флаери од 10 до 40%, така да ве повикувам сите да повелете да не посетите. Јас овде би ви се заблагодарила за одвоеното време и внимание. Ке ве оставам да продолжите со на непречена комуникација со потенцијалните купувачи. А Канал 77 останува и понатаму на штандот на Форма Нова во рамките на сајмот за мебел, кој што по 43-ти пат со меѓународен карактер се одржува на сајмот во Скопје.